Високата цена на струјата на светските берзи ќе донесе ново поскапување на струјата во Македонија. Владата на седница го разгледува предлогот на Електрани на Македонија за новата тарифа на струјата, а според првичните информации ЕСМ ќе побара зголемување на струјата за повеќе од 10%. Оттаму за Алфа велат дека наместо сегашните 36 евра за мегават час, ќе бараат 44 евра. Сепак официјално каква ќе биде цената која ќе ја плаќаат граѓаните, ќе се знае веќе од следниот месец. Тие пред нашата камера се пожалија дека биле оставени буквално на цедило, зашто сиот товар според нив ќе паднел на нивни грб. Претешко. Од лани до оваа година осиромашивме многу. Уште со таква струја. Ја не знам како, што размислуваат уопште. Сега велат по Нова година и поголемо поскапување ќе имаме. Да, да, знам. Све оди кон сиромаштија. Тешко ќе ни биде сигурно, на пример, јас со една пензија сум. Државата помага или слабо? А, на кого помага, помага, на пример, на мене не ми помага ништо. Тешко, не знам. По Нова година поголемо поскапување. Не знам што да ви кажам, страшна работа. Од ова веќе здравје само да имаме, ништо друго. Стопанствениците реагираа дека состојбата со електричната енергија во земјава е алармантна. За да се ублажи ударот, од Стопанската комора велат дека мора да се зголеми домашното производство, но и да се активираат сите домашни капацитети. Сакаме да видиме производство на електрична енергија од нашите производни капацитети, која ќе има предвидлива и одржлива пазарна цена, а нема да биде она што го добиваме на берзите. Владата уште минатата недела даде зелено светло по 12 години да се активира ТЕЦ Неготино, а државната ЕСМ сега треба да набави мазут. Инаку владата на деветти месецов прогласи кризна состојба во енергетиката во траење од 30 дена. На енергетските компании им беа вбризгани 65 милиони евра. Првичните неофицијални информации се дека струјата веќе од следната година ќе поскапи за нешто повеќе од 10%. За колку точно ќе се зголеми електричната енергија, последниот збор ќе го има Регулаторната комисија за енергетика веќе кон средината на следниот месец. Инаку проценките се дека цената на струјата на светските берзи и понатаму ќе расте, а стабилизирање се очекува најрано во вториот квартал од 2022. Во моментов цената на струјата на светските берзи се продава за нешто повеќе од 200 евра за мегават час.